Реакцијата на граѓанскиот сектор, но и на Македонската асоциација на рударство МАР за 400-тините измени во 75 члена од Законот за минерални суровини го натера Министерството за економија да го повлече овој предлог од собраниска процедура. 33-те граѓански организации, издружени во Алијансата на кампањата за застапување и лобирање Разбистри се, предводена од Институтот за комуникацијски студии, сметаат дека кога толку многу се менува закон, процедурата во собранието мора да биде редовна, а не во скратена постапка. Представничката на Алијансата, Лилјана Поповска, во емисијата Економски магазин на Алсат, изнесе три суштински забелешки, зошто освен двостепеното носење на законот во собранието, потребна е и суштинска јавна дебата. Суштинското е дека тој прави измени кои што се представуваат всушност олеснување за концесионерите, а на сметка на државата. Втора група дефекти што ги има законот се овозможува штети за животната средина и трета група дефекти се овозможува тргување со влијание, со политичко влијание и овозможува избегнување на плаќање на данок за концесионерите. Министерот за економија Крешник Бектеши истакна дека законот пред крајот на 2019 ги имаше поминато собраниските филтри и затоа сега се предложи негово усвојување по скратена постапка. Бектеши истакна дека нема олеснување при доделувањето на концесиите. Секако дека законот е во интерес на првично на граѓаните, а секако дека во некои од одредбите е во интерес на концесионерите, а секако дека се применувани одредби за заштита на животната средина. Сепак, Поповска смета дека измените се во спротивност на интересите на локалното население, посебно со измените околу давањето концесии за вадење на песок и чакал надвор од речните корита, но во нивна близина. И всушност сега се озаконува да таа злоупотреба која што и сега се прави. И тоа е, можам да ви кажам, во повеќе членови. И тоа е голема штета. Мислам дека, министре, тој дел за црпење песок и чакал треба многу построго да се направи, да се поврзе и со законот за води, и комбинирано заедно со овој закон за минерални суровини да се направи построга процедура. Во делот на песокот и чакал, забелешките на здруженијата и на невладините организации за нас е прифатливи. И тоа сме го кажали во одредени состаноци. Представникот на МАРИ, директор на рудникот за бакар и злато Бучим, Николајчо Николов, смета дека е добро што законот се повлече и очекува јавни дебати, каде што ќе бидат вклучени сите засегнати страни. Тој посочи дека голем проблем за животната средина се коповите за градежен материјал. Погледајте од Гостивар до Мавров има, мислам дека се 6, ако не и 7 каменоломи, уситнети каменоломи, кои добиле концесија и не може никој, немаат економска моќ да спроведат нити екологија, нити филтри, нити заштита. Таму да е еден каменолом јак регулиран, ќе може да се спроведат сите овие, она што се бара и од нас. Министерот Бектеши кажа дека со законот не се олеснува издавањето на концесии и дека од 2018 година се одземени 77 концесии поради прекршување на законските норми. Во тој период издадени се 20 нови дозволи.